Наместо до крајот на оваа година, браната Конско кај Гевгелија ќе биде готова најверојатно следното лето. Доцнењето од околу половина година било поради неисплатен долг од 4 милиони евра од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство кон турскиот изведувач, компанијата Серка Аекели. Според градоначалникот на Гевгелија Сашо Поцков, доцнењето било поради ребалансот на буџетот. Во моментов браната се гради, а по нејзиното завршување таа ќе служи за пиење, наводнување на земјоделското земјиште, за производство на електрична енергија, но и за дотур за спас на Дојранското езеро. Последно што се слушнав таму беше пред десетина дена, за да прашам дали почна пак работите, дали надмина ситуацијата, добив потврден одговор и ми кажаа дека до крајот на летото идната година, дека тоа ќе биде примопредавање, ќе има, ќе биде завршено. Досега се изградени околу 60 проценти од браната, која чини 40 милиони евра и е финансирана од Програмата за рурален развој на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство.